Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. Овие неколку денови имаме засилени контроли на територијата на Куманово. Во текот на вчерашниот ден имаме 96 санкции на возачи во Куманово и тоа се претежно мерки за брзо возење, возење без возачка дозвола, исто така и за возење на нерегистрирани возила. Продолжуваме со засилените акцијски контроли во Куманово, но и во другите градови во државата и евидентно е дека овие засилени акцијски контроли кои што ги правиме во изминативе 3 месеци даваат сериозен резултат во намалувањето на сообраќајните незгоди. На територија на државата имаме споредено на ноември 2020 со ноември 2019 имаме намалување од 21% на вкупните сообраќајни незгоди, имаме намалување од 36% на бројот на жртви во сообраќајни незгоди. А исто така имаме огромно намалување во бројот на сообраќајни незгоди каде учествуваат пешаци. Тоа се 75% намалување во овој дел. Исто така во бројот на сообраќајни незгоди со тешки телесни повреди имаме огромно намалување за 47%. Конкретно и на територија на СВР Куманово е забележително огромно намалување на делот на сообраќајни незгоди, особено во оние со тешки телесни повреди. Продолжуваме со засилените контроли и во наредниот период и апелирам до граѓаните заеднички да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи. Не за да ги избегнеме казните, туку за заеднички да придонесеме за што помалку жртви на патиштата и улиците.